На почетокот на секој месец турканици пред шалтерите во банките и редици пред банкоматите. Голем број кочанчани ја чекаат својата пензија со која треба да го преживеат месецот. Дали и колку може да се живее од просечната пензија е прашањето кое им го поставивме на неколкумина пензионери кои денес ја добија својата пензија. Не вреди, не стигат. Вода, струја, што треба, сето тоа, и дрва се плаќа, и други ред работи, и нема, не стига, па тоа е така. Нема, нема. Животот е тежок, него нема каде. А, живее се, нема. Нема, ја ако имам са некој да чекам тука, нема леб да си купа, лекови да си купа. И прескап, не скап, и прескап е. Така, за мене така. А за кој? Само за тебе, за сите? За кој како? Не може, не може. Само за давачките. Факт е дека животниот стандард е сѐ потежок, а просечната пензија едвај да издржи до крајот на месецот. Ако во семејството има и невработени лица, тогаш вистинско чудо е како може да се истера крајот на месецот до новата пензија.